Почитувани, Аудито од 130.000 евра е на Филипче. Тој што му го купил, го потврди истото. Јавното обвинителство мора да отвори постапка. Енес Колешинац, газдата на фирмата Зобек Мининг Груп, кој го земала на лизинг луксузното Ауди Q8, кажа дека истото го земале за Венко Филипче и дека истото сега се наоѓа во владение на претседателот на СДС. Колешинац не е било кој бизнисмен. Тој е бизнисменот кој го снабдуваше СМ со јаглен во време на СДС и бизнисменот кој заедно со Филипче и браќата Заеви се журкаа на Хари Џиновиќ во Дубаи. Јавното обвинителство мора да отвори постапка против Венко Филипче. За ист ваков случај веќе има отворено постапка против Пеце Мирчевски, поранешен директор на Созара од СДС. Зошто Филипче е привилегиран? Јавното обвинителство мора да почне да работи. Ви благодарам. Господине Рицевски, политичката партија Левица побара на утрешната седница на постојаната анкетна комисија да се разговара за иницијативата, нивната иницијатива за надзорна расправа за трагедијата во Кочани. Како ВМРО-ДПМНЕ ќе се постави во однос на ова прашање? Вака, немаме коментар за егзибициите на Левица во собранието. Ви благодарам.